Заклучно со 15 март, сите невработени лица кои редовно се евидентираат и активно бараат работа, а своето вработување сакаат да го решат со финансиска поддршка преку програмата за самовработување, ќе можат да се пријават во центрите за вработување во Кочани и Виница. Финансиската поддршка опфаќа обезбедување на експертска поддршка во форма на обука за претприемништво и водење бизнис, ваучер систем за изработка на бизнис план и поддршка при регистрирање на бизнисите со 16.600 денари. Потоа финансиска и советодавна поддршка за набавка на опрема и репроматеријали од 185.000 денари. За најуспешните 32 кандидати следува финансиска и советодавна поддршка во висина од 257.000 денари, доколку презентираат одржливи и иновативни бизнис планови со најголем потенцијал за развој. Финансиска поддршка од 92.000 денари за дополнително вработено лице ќе добијат 60 фирми корисници во вид на опрема и материјали, доколку кандидатите презентираат одржлив бизнис план, од кој се гледа потребата од вработување на уште едно лице за поуспешно функционирање на бизнисот. Лицата кои регистрираат фирми и ќе користат средства од оваа програма, најмалку 2 години нема да можат да се евидентираат како невработени. А во случај да престанат со вршењето на должноста во првата или втората година, ќе мора да вратат 80, односно 60 на сто од средствата. Заради поконкретна и целосна информираност на граѓаните, Телевизија Кочани во утрешните информативни емисии ќе емитува разговор со раководителот на Центарот за вработување на Кочани, Звонимир Паунов.